Европа има тешки проблеми. Сите земји мора да соработуваме за да ја победиме кризата, но и едногласно да кажеме дека Украина не има сите нас против руската агресија. Вака чешкиот премиер Фијала, кој е домакин на првиот голем состанок на Европската политичка заедница во Прага, се обрати пред високите гости од цела Европа. Покрај представниците од 27-те земји членки на Европската унија, меѓу кои претседателите на Советот и на Европската комисија, учествуваат и шефовите на држави и влади од 17 земји кои не се дел од унијата. Пред нив Фијала рече дека целта е преку диалог да се најдат решенија и да се стигне до рамковен договор за економско-енергетските теми, но и за мирот и безбедноста на континентот. Русија и Белорусија се единствените држави кои не добија покана за самитот. The most serious problem is that Europe is suffering from aggressive war. Russia continues in its unfair aggression against Ukraine. Vladimir Putin is just not open to negotiations. His only goal is the conquest of the land. We understand it is tough to face evil, but we also understand that truth does win. Иако Европската политичка заедница не е формална организација, откако се роди како идеја, од дел од политичарите беше оценета како втора лига или алтернатива за земјите од Западен Балкан кои долго чекаат пред вратата на ЕУ. Пред денешниот прв самит, германскиот канцелар Олаф Шолц рече дека во овој формат лидерите од Европа можат да дебатираат во поопуштена атмосфера, без притисок од носење на европски заклучоци. Се работи и за прашањето како да се обезбеди сигурност во снабдувањето со енергија, но и да се намалат цените. И ке мора да паднат. Ке разговараме за тоа денеска и утре. Не станува збор за создавање нова институција со бюрократија, туку за платформа која на лидерите им дава можност за неформален разговор. Не би било погрешно покрај сите постоечки институционални структури да се додаде уште една. Меѓу присутните во Прага и македонскиот премиер Димитар Ковачевски заедно со министрите Османи и Николовски, кои според најавите ќе одржат повеќе билатерални средби. Од владата информира дека Ковачевски и неговиот украински колега, премиерот Шмихал, веќе подпишале договор за слободна трговија, со кој ќе се олесни обезбедувањето храна меѓу двете земји. Воедно тој му ја потврдил позицијата дека Македонија има недвосмислена подршка за независноста, суверенитетот и територијалниот интегритет на Украина.